од невладиниот сектор ние бевме доста активни во истражување и анализа на влијанијата и можам да кажам дека веќе постојат доволен број на студии кои што ни покажуваат дека, на пример, родот не е системски вклучен при дизајнирањето на мерките за одговор на ковид, кој што предизвикува, односно резултира со нови родови нееднаквости. Па така, некои од мерките за кои што зборуваше министерката Шахпаска доведоа да жените го преземат товарот на грижа за децата и семејството во отсуство на услуги на нега и грижа за децата и за старите лица. На пример, онаа мерка која што ја споменавме на почетокот се спроведе за затварање на училиштата и градинките, предизвика, според нашите податоци, секој петти родител кој што беше ослободен од работата да биде мајка, да биде татко, се извинувам, а мајките да го превземат три четвртини од севкупниот товар.